Жива, плите ме Ижусово Ио. Здраво, колега! Слабо! Оди подолу, може повече яде там. Немаме днеска ни за риба, бе. Не па за леп да вадиш от рибите. Лажат тие шо викат дека яде рибите. Повише лафат от шо фачат. Е тошо. Колегата, зошто го нема со мене на риби днеска? Ајде те питам ја. Зошто? Отиде два дена без мене на Вардар долу и кажуваќи ми да ме колкава риба фарал, го има работа, го изчаши. Фрли, фрли, не го фрли на... Ми бркаш, ај сиктер, ми бркаш рибите от тука. Шо народ, шо с тока, бе? Е, ви от влата, бе, ја не знам шо, шо чуден народ, бе, бе. Абе, шо толку запнаве по една трансферзала исток-запад, де патче правеле од ваму до наму, се договарат со вие, договарат со вие, пруга че граделе од ваму. Абе, земе ме злата идеја, бе, малку чукте главата, бе. Абе, напреј шо не направиш трансферзала запад-юг. Земе од Вруток Вардар, до долу до солу, шо му фале да го избетонират, не ли? Злата ширина има, се имам. Шо сака во... Фрли му монти се, ефти се цигли од вие на ние крај, од озгоре удари му апочна, знаеш какво джаде излева, бе. Абе, ти народ си изтепа да се возе по воа, бе, мерак ќе му биде, бе, задоволство, бе. Абе, от тука кашо е на долнина, лака, по течението на Варда. Абе, кога се пуште за саат, какво саат, бе, за пола саат у Солу, бе. После ќе направиш туристичка атракција. Од време на време ќе оставиш по една дупка, нели тоа, кога го бетонираш, воато одос дола, под прицок, она ќе се ствара и ќе почне, ќе има твија, што свиква, вертикални водоскоци. Е, сега водоскоци се гди има светот, ама водоскоци од гомна нигде нема, само на Вардар ќе има. Ама треба да му текне некој да го направи тоа. Цел свет ќе иде, ќе плаче тука. Па патарина за што ќе возат. Па ќе направиш друга атракција. Цел народ се тепа, кога ваде карти за автобусот, за прво и седиште и за второ седиште и изваде карти. Ширина има Вардар, че и пуштиш автобусите, бочно да одат надлу за Солу, син че седат на прво и на второ седиште. Само треба да му текне на некој. Охо! Ја знам шо ма ни. Ним ги стра, грците как ќе реагират? Ти гледа, ти шо имаш корист, бе? Прво се затворе, Вардар, гомната нема се гледат. Смрдејата нема да не иде, да не уништуе, да не труе ден и ноќе. После, кога ќе отиде таму, Вардар, па ќе избетонираме таму, у Белто море, едно делче вака, за да може колите се паркират. Само стралот е тука голем. Они си викат сега, ако се набие тоа компресија Вардар, ако се избетонира, кога ќе излезе таму у Белто море, се може да поплави таму да излие морето. Дека може море да излие, бре? Како може море да излие, бе, кога у море сунджери има, тоа се упива. Ама на кога ќе му кажуиш? Рибар плите Маризусово Јуу.